Поминатогодишниот фантастичен концерт во арената Борис Трајковски, кога Симон Трпчевски ја наполни салата до последно место, маестро Трпчевски најавува уште еден музички спектакл. Овој пат со причина за славење. 25 години врвна музичка кариера, исполнета со настапи на најпрестижните сцени, соработки со врвни елитни оркестри и интерпретации што оставаат траен печат. Концертот кој ќе се одржи на 20 декември годинава во арената Борис Трајковски ќе представува новогодишна латиномузичка идила, а е во организација на Прагма продукција. Имав можност и чест да настапам во престижниот театро Колон со Филхармонискиот оркестар на Буенос Ајрес во Аргентина на 14 ноември во една многу ретка изведба на ретко изведувано дело Концерто Аргентино или во превод на македонски аргентински концерт на нивниот легендарен аргентински композитор Алберто Хинастера. Тој оркестар го имаше за прв пат изведено заедно со мене овој концерт, а јас пак бев првиот странец, не аргентинец, кој што го изведе истиот таму, и мило ми е што имав можност да се запознат малку повеќе со фолклорната и традиција и инспирација за Хинастера од аргентинското тло, именно токму оваа композиција, нешто што не гаделичка нас македонците, како еден, да кажам, медитерански дух, и нешто што точно токму и на овој концерт, кој што ќе биде практично дел од една година во која што јас ќе славам 25 годишен јубилеј, тоа ќе биде дел од инспирацијата за еден ваков концепт за концертот на 20 декември во Борис Трајковски. А именно тој ќе вклучи комбинација на различни композитори, како Албенис, како Сарасате, како Дефалја, нешто што во тој дух нам, да кажам, ние од аспект, би кажал, на интензитет на емоција, на ритмичко чувство блиско, и би сакал тука да кажам дека ќе изведам едно дело кое што мене ми е многу мило, кое што само што го научив сам, тоа е Рапсодија еспањола од Исак Албенис, или шпанска рапсодија, која што во верзијата и оркестрацијата на Кристобал Халфтер ќе биде премиерно изведена во Македонија. 20 декември ќе биде вечер која ќе представува спој на уметност, традиција, емоција и врвна интерпретација. Заедно со квинтетот Македонисимо и специјални гости по диригентската палка на маестро Сашо Татарчевски, Трпчевски ќе не однесе на патување низ музиката кој ќе ги надмине жанровите и границите. Огромна чест е, меѓутоа уште повеќе задоволство да се настапува со уметник како Симон Трпчевски. Настрана од тоа што одамна се познаваме, значи кога ќе се застане на сцена, соработката со еден таков уметник ве прави едноставно и вие да се почувствувате над она на што сте навикнати. Едноставно, такво е влијанието на уметник како Симон Трпчевски. Она што јас можам да кажам е дека е многу лесно едноставно да се соработува на сцена со Симон. Кажа дека долго време не сме соработувале, заборави дека пред неколку дни имавме концерт заедно. Можам да разберам зашто заборави. Мислики вака за еден јавен голем настан. Интересно е што токму во оваа куќа ни се заедничките настапи во македонската опера и балет. Ова е голем настан. Јас мислам дека скоро се покрија околу самиот концерт претходните говорници. Јас можам да кажам дека навистина и за мојот сензибилитет, музиката која што ќе ја изведуваме е онаа која што ме прави, така да речам, посебно да се заангажирам за ова.
огромна е честа, меѓутоа огромна е и одговорноста за да се направи со најголемиот состав кој што таму ќе настапува, односно оркестарот на Македонската опера и балет. 25 годишната кариера на Симон Трпчевски е пат исполнет со непоколеблива посветеност кон уметноста, со страст што не згаснува и со визија што постојано се надградува. Јубилеј што сведочи за храброста да се остане верен на сопствениот израз, дури и кога тој го менува светот околу себе.